Почитувани ви посакувам, добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Со оглед на случувањето и со оглед на доста теми кои што ги имаме во текот на денешниот ден, а кои се провлекуваат и од предходните денови, се разбира, слободната тема ни е секогаш еден прекрасен избор каде може да се наметнат теми за кои вие сметате дека се соодветни да бидат разговарани и за кои вие сметате дека треба да бидат предмет на дискусија, но и дополнително пак може би да си дадете коментар за нешто што предходно било тема или пак не сте успеале да се јавите по однос на тоа што сте имале можност, но не сте добиле линија. 02-60-91-924-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го кажувате вашето мислење, вашите идеи, тоа што сметате дека треба да биде предмет на разговор во рамки на емисијата Очи во очи, но и дополнително пак да ни пишувате и на фан страницата на Facebook Очи во очи. Со оглед на тоа дека и вчерашната тема ни беше поврзана и со покачувањето на минималната плата, но тоа што како тема може да се издвои, да речеме, од неколкуте како предлог во текот на денешниот ден, се и тоа дека ние имаме потреба од 10.000 работници годишно, кои што ни недостасуваат, особено во секторите на градежништвото и угостителството, а со оглед на тоа дека нашите се заминуваат за доста поголеми плати во странство, а тука пак без разлика на тоа што кажува владата во однос на обезбедувањето на платите, сепак тие и не се доволни. Дополнително по зголемувањето на минималната плата се зголемуваат и пензиите за 8,4%. Од вестите од денешниот ден, или тоа дека делото на Даравелски во целост е застарено и тој нема да оди во затвор, како што ја запре и кривичната постапка против него основниот кривичен суд Скопје, или пак, например, во однос на случајот Рашковски за развојот на настаните околу судскиот процес против него, или другиот генерален секретар поранешен на владата, тоа е Мугамет Зекири. Во секој случај имаме доста работи кои може да ги разговараме или нешто друго што вие сметате дека е важно. Доколку имаме некој на линија, одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Можам да зборувам? Да, можете. Е, така. Јас ќе кажам за ова минимална плата, то е едно бомбонче за подлажување. Што се однесува за надзорот за патиштава, се видо кој стоат зад тие пари перачите. Се појавија. Странци печес души биле, некој 200.000-300.000 евра ќе зема, другото за тајкуните наши овдешни. Што се однесува за говорот на Бујар Османи, речи го за Сан Стефанска Бугарија што честиташе, сега ги нареди сите работи како треба додат. Премиер Албанец, предвремени избори, планира човекот, и се албанците, се навести како треба. Докаде ова наша држава има крилја да лета? Како да кажам, дали има свесни луѓе да застанат на оваа држава еднаш да ја направиме држава? Дали има свесни македонци во Македонија? Дали мислат како да речам, за нивните деца? Што размислуваат, се продават за динарчиња? Абе, не ли е ова страмота, светов од надвор се смеј? Сега ќе доваѓале од надвор да не советуваат како треба што да правиме и бугарите како да ги донесиме овде, за да не уништат тие скроз. Тие скоро ќе не уништат. Стопати сум го повторувал и пак ќе го повторам. Дојдо македонец, земал тука да го прават бугарин, му даваат стан во вора да ровари против Македонија. А што ќе правиме со тие, кои ќе се изјасват овде, бугари ќе не направат пепел, да не постои македонец. Тоа им е целта. Ја не можам да ги разберам овие водачи ме наши. Издајници. Сите треба да се, да, како да речам, да се земат на предвид за законење, за судење. Иначе... Да.
Истече времето, благодарам за јавувањето. Од поднос на темата која што споменавте околу предвремените избори, предвремени парламентарни избори ќе нема, децидни се владините партнери СДСМ и ДУИ, откако јавноста ја разбранува изјавата на шефот на дипломатијата и координатор на Чаирскиот огранок на ДУИ Бујар Османи, дадена на партиски собир дека за неколку месеци ќе има прв премиер Албанец, што се протолкува како најава за предвремено изборно соочување. Изјавата на Османи и во ДУИ и во СДСМ се толкува во контекст на мобилизација на членството на ДУИ на страната на ахметистите наспроти огнените. Цитирам, предвремени парламентарни избори нема да има, вели за Слободен печат Бујар Османи, но тој не коментира дали најавата дека месеци не делат од премиер Албанец во контекст на огнената група. Индикативно е дека неодамна и првиот вице-премиер Артан Груби излезе со понуда до лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски во ист ден собранието прво да гласа за уставните измени и потоа да се самораспушти, што експресно беше одбиено од опозицијскиот лидер. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Сега вака, поздрав од 24 телевизија. Благодарам, поздрав, повелете. Погодно вие што водите и овој другиот сад. Благодарам, повелете. Најгледната телевизија е во Македонија, ваша телевизија. Ви благодарам, повелете. Сега вака, јас се зборувам, за тоа што се јавувам преку социјалните мрежи, погодно во ваша телевизија. Ајде. Бев осуден во Основниот суд у Кварнавци, за тоа што се го напаѓал агрокомбинатот Тиквес и ова што е владеачката гарнитура. И за тоа бев буквално претрпан полицијски службеник и бев осуден од Основниот суд у Кварнавци на 18.000 месеци условно. Значи, по наредба на Основниот суд од Кварнавци на село Слобода Нанес и поднесов жалба до апелационниот суд, а таму еден лист напишал онај Сашо Рајчев, виш јавен обвинител, значи, јас имам жалба таму. И еден доктор од Велес во Пензија, Филип Тодоровски, значи, он ми деле 15.000 и судот 18.000. Значи, ја имав судско вештачење од Жана Бурлеска од Прилеп, а ово е важен светлок докторот од Филип Тодоровски. Како не му е стран и ми зеба 18.000 каза и апелација го усвои, а тој Сашо Раисев, како не му е стран од вишто јавро обвинител, цело листа пишал против мене за тоа што се јавал преку социјалните мрежи. Ето, до тоа ме рече судската фела дојде да во Македонија и вишто јавно обвинителство и судскиот совет на вишто јавно обвинителство треба да преземе мерки против тој Сашо Раичев. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Повелете. Вака, ќе плаче овој заспан македонски народ по Тито и по Југославија, еден ден кој ќе се разбуди во туѓа држава, во сиромаштија и без никакви права, а нема кој да го заштити. Што сакам да кажам? Во времето на Тито и Југославија, да ги подсетам овие постариве кои што забораива, дури и плукат по Југославија, имаше бесплатно школство, бесплатно здравство, стандард висок, немаше фамилија која што не одеше на одмор и тоа на море, секоја фамилија одеше од работнички до другите, дури и по 2-3 пати одеа на одмор. Тие што беа студенти и ученици одева преку феријално извидници на море. Со джепарец одевме во Италија да купуваме фармерки. На кафе се одеше во Грција. Во Бугарија со 100 марки не може да се потроша за месец дена, што се вика летување. Бевме американци за нив, молеа да дојдат овдека на гости и така натака, и така натака. Да не го забораваме тоа време, да се освестиме. Моментално сега што се случува со Македонија? 30 години ја маткаат, Европската Унија не сака да не прими во Европска Унија, затоа што сака да не поделат, и затоа последната етапа е уништување на македонскиот идентитет, откако сменивме име, знаме и така натака, и така натака. И сега моментално што ни се случува? Со државата владе ДУИ, односно албанците. Малцинството врз мнозинството македонци. Тие одлучуваат
за вработување, тие одлучуваат каде ќе одат парите на граѓаните, тие одлучуваат за македонскиот идентитет, тие преговараат со бугарите. И едноставно, следната етапа, Османи ќе затвараат луѓе преку оби... Да. Благодарам за јавувањето, истече времето, следен на линија. Добар ден. Добар ден. Дали имаме некој на линија, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете, ве слушам. Па види, бака, ја сега би сакал прво да прашам некои луѓе дали знаат која фирма била надзор кога се правила фасадата на владата, ми интересира. Знаеш, нели овие напаѓаат сега околу автопатите на фирми, некои фирми за надзорот, па ја сега сакам да ги прашам да знаат, да ми кажат која е, како се вика фирмата, таа што правила надзор на била за владата која се правила фасадите или Скопје 2014. И како може тогаш таа фирма да биде добра, солвентна, ама сега таа истата фирма не чини... Еве, некако прашаат господинот Бојан, пратеникот која пукна аферава, дали знае како се вика фирмата. Што се однесува за некој во врска со та темава за автопативе. Добре. Мислам дека треба да оставиме прво времето да покаже дали и каде ќе се појави ако има криминал. Меѓутоа, да не заборавиме дека криминал се најде во автопатот да ми капија Смоквица, па некој рече и да имало застарел, ама им дојде оние Олаф од Европска зедница, па го апсија газдата на изведувачот грчкиот. Тој на актор. Е, сега таму немало криминал, ама овдека уште на нероден Петко некој му крои капа. И мислам дека нешто премногу се некој се загрижива за држава и за крабежот, па забораваат или имаат склероза колку тие од љубов и како работеа со парите на државата. Мислам дека нека ќе дојде време кога ние сварно ќе се ставиме прст на чело и ќе се прашаме до кога некој ќе не манипулира. Само не би сакал за една година дена да се случи пак некој да се жали дека па се изманипулирани како мали деца, како сега што плачат некој дека кога гласале. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, истече времето, следен на линија, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете. Убав ден. Убав ден и вам. Благодарам, повелете. Благодарам. Така, ја би поразговарал за инфраструктурата, кратко е времето, меѓутим нешто сакам да ми излезе што вика тежина од душата. Ајде. Што се однесува за автопатите 8-ица и 10-ка, коридорите. Ја не знам зашто се дига толку фама. Па сегде каде што се вртат пари, нема влада која не ги ставила пратињата. Меѓутим, нека ги стави малце, не многу. Нека се направат тие патишта во полза и за опозицијата, и за позицијата, и за сите. Господо, дај нека се направат автопатиштата. Ве молам него, кочите тој проект. Јас уште еден предлог кој им предлагам. Железничкиот сообраќај, зашто цела Македонија не ја опфатат? Има место кај што не може, меѓутим, во глобала 70% Македонија може да се опфати со железнички сообраќај. Знаете ли во каква полза ќе биде Македонија? Кога би имала инфраструктура, структура на железничкиот сообраќај. Ако имаме 82 општини, барем 70 да ги опфатат. Тоа е во корист на сите. Верувајте дека и транспортот ќе се намали, а и работна сила може со наутро секој во 5 саат во воз, а во 7 да стигне за Струмица. И од Западна Македонија. И обратно, од Источна Македонија. Значи, таа инфраструктура треба да се разработи и да ја работиме. Покрај овие два коридора треба железничкиот сообраќај да го развијат. Мора, тоа е, немаме ние математичко правило е. Немаме ние излез ни на море, ни на ништо. Тука треба да се опфатиме на таа инфраструктура. Ви благодарам и ве поздравувам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас, следен на линија. Добар ден. Добар ден, господин Огнен. Поздрав, повелете. Фала на поздравот, еве јас да те поздравам тебе и да ја поздравам сите ваши гледачи. Слободна тема. Ме слушате? Да, да, слободна тема. Добро. Слободна тема, сега што да одберам, ќе кажам јас нешто спротивно на некој што предвидуваат дека Македонија
нема да спомнувам, значи тоа ќе кажам, бидејќи имам право на слово на тема да искажам мојот став. Македонија, името Македонија Северна, абсолвирано е више дека нема чепкање ништо. Сега за сега, не можам ја да тврдам после 20, 50, 100 години, што ќе биде после нас, пример. Важно, тоа да не се лажеме ние дека не ќе се разбудиме во голема Албанија или голема Бугарија. Тоа да го оставиме настрана, бидејќи е дезинформација чиста. Никогаш Македонија, доека сте ние или вие, доека сте 30-40 години, што сте, Македонија е земја призната во Обединетите нации под римето Република Северна Македонија. Народот е македонски. Така да не се заложуваме, јас господинот многу пати, тој е некако, мислам, има право. Меѓутоа, некој работи се тера така да секој ден се истото Република Албанија. Албанија си има држава Албанија. Нашите албанци се тука држани на Република Македонија и сите други националности. Така да за тоа да немаме дилема дека Македонија е сега абсолвирано, рекол е тоа право, тоа е законско гарантирано право. Дека Македонија ќе постои вечно, е сега Северна ќе биде, затоа што не можеме да граничиме ние со Македонија, другата што има во Грција. Така да тоа е работата дека слободна тема, значи си потроши многу за тоа време. Друго, уште еднаш да му кажам, дека, што сакам да кажам, тој вигни, тоа што кажува е се то недобро, не е добро за народот што го слуша тоа. Поздрав, огледни секој. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Поентата ми е следна, само ќе биде многу кратко денес. Ајде. Мислам дека вакви, виш, би екзерсизиди салто мортале, не му, го цене многу османи, али во ова време, во тоа толеранција, кај цел свет се треси што ќе биде утре, вакви изјави, не е важно дали се меѓу нив или нас. Не ни треба. Мора Македонија да живи еднаш како Словенија, како Чешка, како... Ајде да кажем, да не кажем меѓу Србија. Па што е ова секој ден? Што сега они се предвидуваат дали ќе биде премиер? Тоа мислам, може ќе биде премиер, може ќе биде подобар од овој премиер. Али поентата е што обичниот народ му кревате ганглите и создаваат депресија. И крај. И не му треба, да мислам дека умен човек, министер на борешни, дипломатија е наука со чутење, не е наука со провокација и обесување. Е, втора работа, зашто имаме ние врхунско градежиство во Македонија. Значи, сме правили, ве грани, не бе, и јадници километри, аеродроми во Ирак, аеродроми во Кувет го правеа, и сум бил таму. И сега ти, он сега се случува договор за милиарди, па нашиве, еве, сега им фали на градежната оператива 9-10 работници. И ќе му радовезуваат од Сирија, од Алжир, кој ќе дојди овде. Зошто овие луѓе не му дават гаранција на едно предпријатие, и тука и бетоном што и не знам што, некој се пропадна. И поентата е зашто ние прво парите што треба да се направат. Јас ми тврдам дека да Охрид Кичево ќе беше готов за 3 години за 350 милиони, лично сум разговарал со страшниот генералниот директор. Тоа е втора тема. Трета тема што сакам да кажам, дека мислам дека негирање, не сакање, Македонија ќе пропаде. Македонија ќе пропаде. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Видете, пошто е слововна тема, ајде. Ќе видам краток, ќе ви оставам простор ако сакате да прокоментирате ова што ќе го кажам. Повелете. Е, вака. А пред извесно време гледам вести на телевизија и на една наша телевизија, да не ја спомнувам која, тоа се случува скоро на сите, презентерка или презентер, кажува спортски вести. Добро. И кажува дека играат Пелистер и ТФТ Скопје. ТФТ напишано е на кирилица. Добро. А подолу вика играат Вардар, да речеме, и МВТ Скопје. Исто напишано на кирилица. Што мислите за овој начин на презентација на македонскиот јазик, на македонската азбука и кој го девалвира македонскиот јазик, да не велиме дека бугарите ни го девалвираат, или србите, или грците, или не знам кој. Што мислите вие за ова што... Сметам дека требало, ако веќе кажува ДПД, да биде и МЗТ.
Така што тоа е краткиот коментар, затоа што има точно правила и начини на кои што се читаат акронимите, односно кратенките. Првото нивно појавување во одреден текст, доколку е повеќе пати одеднаш, се чита целиот назив, освен за одредени исклучоци како што е НАТО, например, или слично, а додека пак веќе од второто појавување на таквите имиња кои што се познати како кратенки и акроними и прифатени во јавноста, се читаат во целост, но без МЗТ, туку МЗТ, затоа што тоа е правилниот начин на читање на акронимот кај нас, бидејќи иното и другото е со влијание од странски јазици. Добар ден! Добар ден! Да, повелете! Бидејќи е слободна тема, би сакала да разговарам во врска за задолженијата на пензионери во Кисела вода. Ајде, повелете! Не само во Кисела вода, него и во цела Македонија, пошто март месец е месец на избори. Сег дека во задолженијата, поготово во Кисела вода, ние имаме 12 ограноци, уствари 11 од кој иде на клуб, во кој се одржаа нелегални, нелегитимилни и на криминален начин изборите. Тоа е една определена група на личности. На глава е Момчило Петрович, морам да го кажам на име, од кој се направи најголемата криминална изборна комисија во ограноците. Се викаа по телефони, од кои јас сум во огранок од Цветан Димов, каде што случајно дознат дека ќе има тој ден избори, и бе повикана на телефон по грешка. Кога отидовме таму, вратата беше затворена. Не сакаа да не примат, си го направија изборот на нивни нелегитими начин, не сакаа да ги слушат нашите предлози, гласања и сето тоа. Ве замолувам како телевизија, малце да поработите на сите служења на територија на град Скопје, затоа што и во СЗПМ е истата ситуација, не сакаме да некој група од 20 на 30 или 50 души да ги троши нашите пари кои ние секој месец ги одвојуваме како членарина. Значи, служењата добиваат големи пари од кои се трошат за купно 80 души, а останатите немаат право на ништо, дури на никакви патувања. Така. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Јас сакам околу пензиите нешто. Да, повелете. А пензиите се калкулира нешто. Од 8,5 па сега на 7, на колку там не е решено, не е дефинитивно ништо. Дали рачунат политичарите да гласови и требат од пензионерите? Кога ќе дојдат за глас од пензионерите, што ќе добијат? Колку пензија, толку глас? И сакам околу субвенциите. Субвенции се дават на и порано за време Југославија се субвенции. Субвенциите беа на предадено килограм млеко или пшеница. А сега што се прави? Сега само се гледа површината, а за предадена количина не е битно. Оризарите што прават? Од еден хектар ориз искарат 9 тона. Сака на пазаро да си го продаде целиот ориз, а за сметка на тоа да земе субвенции. Кај го има тоа? Ем пари да му дадат, ем он слободно на пазаро да си продава колку сака. И лутат се околу воа цените за млекопроизводството. Млекопроизводството од 1 кило, 1 кило сирење се добива од 5-6 килограми кравио млеко. По која цена и го взимат на млекопроизводителите, а која цена го продават трговците сирењето? И околу тоа да се види да се намалат цените, овоја катастрофа веќе не се издржува. Така да, не знам, имам искуство и од земјоделие, и од сточарство, сето тоа, ама во што се прави денеска, само владата да даде субвенции, субвенции. Од каде таа влада да даде субвенции, кој он не предадел ништо, а траже да му се субвенционира производството? Толку имам да кажам, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден.
Доколку се слушаме со некого, може да одиме со вклучување директно. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Ја сум Лиња. Вие сте, да, повелете. Е, благодарам. Благодарам, еве коинциденција случајна. Вртење за три пати и добивање врска. Добро е што е слободна тема. Обично јас со младите деца ми се трудам да кажувам вистината и се гордам што сум воспитан да ја почитувам вистината, а на лагата да ја закачувам сликата и да кажувам дека е лагата лага. А ја, како слободна тема, би направил ево овие бирањето на... Ја, тема би било како се уништува Македонија. Тоа би било моја тема. А направо, бирањето на пензионерските кланови, клубови тамо што ги има, како се бираат, што се прават, како се прават и како се договараат пак старата тајпа уништувачка да биде пак на сцена и на, и на листи за, за представници на пензионерите. А тоа е веќе... Мислам дека треба да биде минуто свршено време, пошто лошотијата не помага на никој и на нив самите нема да им помогне, што ќе ги гори со овие бенефити, ама еве луѓе воште се лакомат и се борат, пак тие да бидат. Така да не чини. А тоа е слика на Македонија. Ако пак дозволиме лошотилокот да, да навлезе во, во порите на, на тие пензионерски сдруженија, а лошотилокот продолжува и на ниво на политички игри, на ниво на партиски игри и на се што е потребно за Македонија, затоа автоматски се дозволува тие што владаат со Македонија, дали се душмани или не, дали се штетници или не, пак да продолжат и тие. Автоматски тоа е поврзано едно со друго, а пензионерите треба да биде слика за доброто на Македонија и за децата и за, и за средношколците и за сите. А ова е сега баш да никаде, се е за никаде. Ајде. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого? Повелете, добар ден. Дали се слушаме? Да, да, вие сте, повелете. Една реченица за судството да кажам. Како може? Значи, знаеме дека народот 3% а ја верувам само 1% има доверба во судството, а тоа се нивните најблиски, роднини, пријатели. Случајот што беше со Рашковски, со Зекири, гледаме дека се одложуваат судењата и гледаме што се случува додека не застарат. Истото беше со тој Дурмотурс, со автобусот, со не знам што, што се случуваше, со болницата, а тоа све народот го гледа. И што сакам да кажам? Со Зекири и со овој Рашковски, генералните секретари, јавната обвинителка, нели, покрена, како се вика тоа обвинение, исто и на тој на финансова полиција и затоа ја тргнаа на страна. Значи, не ја тргна, него сега жената ќе иде во пензија. Значи, народот сето тоа го гледа, немокене, и констатира дека две работи. Дека судството суди, пресудува само на обичните смртници, но не, на, но не и на политичарите и на богатите. А на младите им се праќа многу лоша порака, ако крадат, да крадат на големо, за да имаат да платат обвинители, суди, за да не одат во затвор. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па во врска со автопатите, осмата и десетката таму, М8 и М10, како ги нарекуваат, веќе стрикуваат. Па добро, опозицијата веќе премногу зборува дека, шот ја знам, зошто е избран нова изведувач, Бекстел Ненка, зошто можеше, што ти ја знам, некој друг, па наши ќе бидат, би можеле да бидат избрани, па и нашите ќе бидат вклучени. Бекстел Ненка нема да дојди со, може ќе дојси, донеси градежна оператива, у ствари оператива за, за патишта, мислам, машинерија, меѓутоа, 100% луѓе нема да донеси кај
ќе бидат вклучени и нашите предпријатија, што се тука, секој ќе добие колач. Зошто не се обрнаја внатре, еве, например, нашите кои се дуваја Скопје 2014-та, така беше. Е, сега, ко дојде на крајот, излезе сметката над 900 милиони евра, ко дојде на крајот да се менува власта или било шо, Бетон ши појде во стечај. Кој ќе зеде парите? Као и да толку пари. Зошто Бетон Штип, кој што ги изведуваше, ама сите градешни работи во на Скопје 2014, ете наша фирма, зошто иде во стечај? Зошто имаше нула денари на сметката? Како можеше да оди во стечај? То никој не се прашува за таа работа. То е огромен криминал. Голем криминал. А никој не гибна таму. Едноставно поја вук магарца. Не оди така. Значи, навистина, не знаеме шо е честно, шо е нечесно. Така, благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија повелете. Добар ден. Убав ден. Убав ден, Иван, повелете. Да ви кажам, ова Бетон Штип, господинот, што спомна, пошто пука случајност, ги познавам и двајцата, прво едниот, па другиот, па сега третиот. Значи, Бетон Штип иде од еден на друг на трет. До трето знам, понатака сега не знам чифе. Така да Бетон Штип не е еден на еден овакво од почеток. Еден помина, па друг и трет. Толку за тоа. Друга, значи, ке зборам за пензиите, господи, тоа што рече, ја веќе две години го зборам тоа. Значи, не знам, има ревизорски кучи, има овако, па нека влезат во тој тио меднешка, па нека видат. Ја не знам како може државата, тие се државата ги дава парите на пензионерите. И како може сега државата на приватни сдруженија да дава, да префрлува пари без, се дозволам, на пензионери. Ја колку што знам, сега не тврдам, карикирам, секој нормално не е, секој за себе. Значи, кого да прашам, никој не знае дека подпишал да му се запира таму некоја членарина за во тие сдруженија. Затоа што тие пари ги користат само една одредена група на луѓе. Е, сега вака, тие што се председатели на тие сдруженија се луѓе со високи пензии и плюс взимаат, значи, плата како председател на сдруженија. Па ја не можам да сватам државата како дозволува такво нешто. Еве, луѓе се бунат, стамо се јавуат и кажат, па нека иде, нека види, ако сака да биде председател на дружение, нека биде така, со некоја минимална сума, а не они таму взимаат и голема пензија и плата, а другиве луѓе што плаќаат, имате вие луѓе што поима немаат и што се непокретни и болни, што не можат ништо да искористат, место од тие пари да се даде нешто од таа членарина, да се помогне на тие со најмали пензии, болни, што им треба за лекови или други работи, а не за некој да користи, да се шета, да тој што сака да биде во тоа здружение, нека си ја плаќа таа членарина и нека си бидат. Мислам, ова треба еднашка стварно да се разреши и да се види, затоа што ова е многу тука, 330.000 пензионери, вие рачунете. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Ало? Да, добар ден, повелете. Почитувам родителу Диме од Скопје, добар ден. Поздрав, Диме, повелете. Давам за право да кажам дека денеска со предпоставка сум духовно многу побогат од вас. А знаете зашто? Имав чест и можност со почитуваната доктор професор Вера Антич. Добро. Имавме средба и еден исклучително човечки, домакински муабет си забивме, и другото, јас лично вас ве спомнав за емисијата, што вашето студио и беше ваша гостинка, и бев крајно изненаден, мислам, тоа нема вас да ве навреди, не сум знаел дека вие имате издадено книга. Да. Да, точно? Да. Да? Да. Да сте здрав и жив. Благодарам. Прифаќам и тоа, да, и таа насметка од срце. Благодарам. А во друга прилика, ќе барам начин како да дојдам до таа ваша книга. Ајде сега да не правам реклама. Идете да ви кажам. Се си е во право време и од прав човек. Господинот Пендаровски ме фрапира од позитивна смисла со неговата изјава во однос на евреите. Точно, поточно,
оно што Бугарија го направи со нив. Во право време, на интелигентен начин, го кажа оно што е. Видете, за потврдената историја, поготово на Бугарија, нема гумичка. Тоа не се брише. Тоа стои. И сега ние од оваа страна треба да сме толку разумни и интелигентни и да го разбереме нивниот превол. Значи, ние сме во предност, ако не за друго, барем по нашата интелигенција и трпеливост. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето и ве поздравувам. А во однос на книгата, бидејќи книгата е врз база на емисии кои што се работени за Блаже Конески, каде што и е интервјуто со професорката Антич, може да ја најдете во продажните места на издавачката куќа Култура, така што доколку сте низ центарот, имате неколку таму продавници нивни, каде може да ја набавите разговори за Конески. Следен на линија, повелете, добар ден. Мислам, редно е да ме ја врати програмата. Пријатно, исклучете го гледачот. Не знам зашто се трудите. Црвен картон е црвен картон. Не, ве молам, не трошете си го времето веќе. Значи, тале веќе знаете дека 4 до 5 години на црвен картон. Вие сте се уште доста млад во однос на тоа и искуството ќе си покаже со тек на време дека џабе ќе се трудите. Јас објаснив неколку пати, нема да дозволам човек кој што ги пцуе моите колеги јавно и кој што исфрла такви отрови и кон колегите и многу суптилно кон сите нас како колектив, не можам да ве оставам да зборувате. Така што ви благодарам за разбирањето и за досегашните ваши јавувања. Следен на линија, повелете, добар ден. Здраво, здраво. Повелете. Честитки за книгата, мислам, браво. Ово благодарам. Иначе, ја би кажал нешто во врска со ова санкциве поставување кон Русија. Ајде. Па гледам Русија под санкцијама, амерички банки пропаѓаат, идат у зијан. Не ми е тука јасно, ти не лите што е санкциониран, треба да банкротира, да крахира економијата, да му згасне и сите тие работи. Ама гледам, тој многу појак издегува него што бил пред санкциите. Чак што веќе дури спреметувам дека работел со соработувал со обштеточини. Значи некои што му е цицале, ајде да не кажам крста да речеме, иако не е вулгарен збор. Значи со години, со децени експлоатирале ресурси од него, им бил со загуба со нив. Е, вака сега му е боље. Значи, и ние исто така санкции воведовме, ние сме јаките фраери. Со тие санкции, еве, докај сме сега, ние за, може не било голема робната размена меѓу нас и русите, али затоа сега си трошиме плинче, кој е многу скапо, плюс цените од бугарите и од грците, да го взимаме по некој таму на годишно ниво, како требало да ги взимаме, наместо да пратиме моменталната состојба на цените на плинот. И тука некој гам палат, нека е вас на телевизија, кај други телевизии, еј, па е плинот ефтин кај нас. Е, па јас едно време возев кола плин-бензин за 25 денари плин. 24, така нешто беше, не ме дали за збор. А сега е 50, мислам. Ај, нема време, поздрав, пријатно. Поздрав, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до сите гледачи. Благодарам, поздрав. Бидете слободна тема. Јас ќе се обратам директно до Артан Груби, како учесник од 2001. И во согласност со ова е барање од неколку души и лица такви. До Артан Груби, дали ќе ни дозволи да играме голчиња во представиштото на Дуј во Речица? А ќе видиме се таму како ќе биде резултатот, после ќе одиме може во Косово, по Приштина, па во Тирана, во тие кабинети, да поиграме таму ние како учесници од неколку души, ама тоа ново поставите како прашање, дали ќе може такво нешто се случи. Бидејќи тој нашите пари ги злоупотреби во нашите институции, таму играше фудбал, кошарка. Е, сега редно е ние да побараме да играме во нивните таму и да видиме како ќе биде резултатот.
па од тука ќе одиме братски во Приштина, па во Тирана, и се тоа да го направиме најдругарски, најпријателски заемно и да ја продолжиме таа спортска активност на повисоко ниво, да наградуваме, па ќе ги именуваме градовите после овие кабинетите, и како што ќе ни така, ќе го развиваме спортот. Ако може тоа да го, кој ќе видите прва прилика да го прашате, да ќе може да ни дозволи. Добро. И благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до тебе, Огно, и до Телевизија 4. Благодарам, само поздрав. Атанас Коренски ми кажа за книгата, само треба да си ја земам. Е, па да појдете. Ќе за македонскиот јазик е. Тара ми кажа Атанас и, не знам, и пушти поздрав да те поздрави и тебе. Ме поздрави Дорамо. Уште тогаш, да, повелете. Да, точно е. А, денески малце поведро ќе дискутирам на темата, поготово за покачувањето на минималната плата и покачувањето на пензите. Добре. Ова влада, како социјална влада, работи да ги задолари сите оние социјални структури во Република Северна Македонија. Почнувајќи од стечајците, од со мали лични доходи, со мали пензии и така натаму, со тоа што, еве, издаден начин и модус, со нови методологии, со нови закони, како секоја година во март месец да се усогласува пензијата, да се усогласува ова минималната плата, со тоа што ете тоа е фактички влада која работи за овој народ македонски, дали во администрација, дали во стопанството. Овде се работи за влада која што знае математика. Ако некој ја критикува дека не знаеле, али Битиќи, Ковачевски, Бектеши знаат добро математика како да работат и како да ги организира работниците, како да ги стимулира пензионерите и на сите тие кои што денески добија една добра честитка пензионерите, 330.000 луѓе ќе земат 8,4 покачување, така да јас му честитам и на владата да продолжи со овие социјални случаи. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Господин Огнен. Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Види, јас се јавувам по втор пат, бидејќи, ако ми дозволи, ќе кажам нешто, бидејќи еден господин му дозволи, мислам дека треба и мене така да ми дозволи. Повелете. Ако не, ќе ти бидам благодарен и ќе се искушам. Повелете. Е, вака, краток ќе бидам. Добро е што кажа господинот дека Шачири и тој кој беше таму, не е битно, Рашковски, дека се одложува судењето. Јас ќе кажам следно. Се одложува судењето и за Никола Груевски, што избега. Се одложува, и тоа е вистина. Ова не знам што ќе испадне од ова што суди судат. Него, се одложува за Сашо Мјалко, се одложува за Миле Јанакиевски, се одложува, ете Гордана си лежи, се одложува за Спиро Ристовски, се одложува за кој знае уште колку други, и тоа дела, знаеш кој, тие дела што се, тие ја направи ја судството да нема доверба. Тие луѓе што искратува од држава, значи парите, државни пари, и сега адвокати по шеф, судиите ги корумпираат и дава пари, никој не може да одбие 500.000 или милион евра, еве ти ваму да одложиш тоа судење или апелација. Тоа може не е така. Значи јас го тоа така поздравам во мојот мозок. Меѓутоа има по тоа нешто. Значи судството падна, просекот на судството падна ради тие луѓе што беа ете корумпирани. Така да и овие ако се нека си лежат и судот нема одложу, а ми суди од Миле, она не е Миле Јакевски. Спиро Ристовски, Миле Јакевски, па по 100 пати патија короната да ги одложат судењата. Те адвокатот е болен од корона, те тоа судениот болен. Така да овдека господине да се разбереме дека сите се такви и дека овие сега доека не се осудат, јас нема да ги обвинувам. А тие се обвинети и ќе ги обвинам. Поздрав, Огнен, и фала ти што ми дозволи. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Следен на линија, добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете. Ве поздравувам. Благодарам, поздрав. Пошто сега е слободна тема. Да. Па би сакал да е запрашате министерката за одбрана, зошто не се уведе задолжителен воен рок? Веќе подолг период тоа го нема во Македонија. Како сите до сега што служиле воен рок, да си служат и овие млади, да се научат на ред и дисциплина.
пошто не можеше образованието да ги възпита. Зошто не се уведе тоа? Тоа ми интересира да се едуцират младите на еден начин и да ги задржате во државата. Година дена да биде воен рок, после тоа вработување. А не вака заврши школа и право го стават администрација. Значи, би требало тоа прашање да го поставите на министерката, односно може и на премиерот Димитър Ковачевски, така да треба да си го постават тоа прашање. Зошто? Да плакаме платеници, кога имаме доста млади, така што шпартат по улиците и се напуштени на секаков криминал, на секакви дроги, на еден начин, да си преземат мерки, што ќе бидат затворите полни, нека бидат касарните и да се едуцираат младите. Тоа малко нека си постават прашање. А за другите проблеми околу државата, мислам дека има соодветни луѓе тоа што си го водат. Е сега во прилог на кој доаѓа, тие најдобро си знаат. Некем околу тоа да коментирам и околу гледачи, има препукавање, но со тоа ништо нема да добијат, само можат да изгубат сите. Толку имам да кажам, Огнен, биде ми поздравен и се најдобро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Вака, јас ти кажам, за служењето на воен рок апсолутно не е потребно. Имаме професионална војска, култура не се стекнува во војска, тоа никој не може да ми кажува. Знам се што да по секој оружје знам да го потребам, но не може да се тоа научи, треба во училиште на нешто да има на дополнителна настава и толку. Оние што заговараат служење на воен рок, се мажи и жени, за жал има и мажи, кои што заговараат служење на воен рок или војна, и жените за тоа го заговараат затоа што знаат дека нема тие да одат во војска, во војна и така натаму. Како и политичарите, да речеме. Председател знае дека нема тој да оди во војна и ќе прави војна. И може да речеме, председатели сме јас и вие, може ќе појде во војна, ама јас и вие ќе се договориме кај што сум јас и ти, нема да се пука, нема да се убиваме, ќе убиваме другата војска во тие реони, кај сме јас и вие, делови нема да се стрела, нема ништо, ама да ги потикнеме другите да се судри војската, кидеме и ние на некоја си прва борбена линија да се дигне пропаганда, да се војува. Значи имаме си платена војска, кој сака ќе оди. Не ова насилнички да се служи војска, а сите заедно таму, да стекнеле култура, да биле сите заедно, па да може по-полу да ги експлотираат на работа, сите заедно да спијат по 8 души во соба и да работат некаде на градилище. Мислам, тоа е таа теорија на жените, да ги турнат мажите да работат, да рмбаат некаде, заедно сите како сардини да спијат по 10 души во соба. Така. Истеше времето, ви благодарам за јавувањето, како вам, така и на сите останати кои што се вклучија во текот на денешното издание на емисијата Очи во очи. Останете со телевизија 24, следува дневникот во 17 часот, а таму сите детални информации околу голем број од темите за кои што гледачите и разговараа во текот на денешното издание, како за она што се однесува за автопатиштата, но и дополнително пак и околу судските процеси кои што се одвиваат, но и сите новонастанати информации во текот на овој ден. Од мене пријатно.